Драги пријатели, одовде денес од игралиштето Сокол, кај основното училиште Христијан Тодоровски Карпаш во Карпаш 1, сакам да најавам јас, како ваш прв пријател и иден ваш градоначалник, заедно со новата општинска власт после 15 октомври, дека целосно во духот на здравиот живот и во духот на маалскиот живот и враќањето на маалската дружба, целосно ќе го реконструираме постоечкото игралиште Сокол кое е позади мене и повторно ќе го ставиме во функција, односно ќе го вратиме во летниот период турнирот Сокол. Турнирот Сокол е со голема традиција во ова маало, во оваа населба и генерално во Карпаш, и токму турнирот Сокол ги обединуваше генерациите од Карпаш, од најмлади до најстари, заедно да се дружат, заедно да спортуваат преку летниот период. Ова игралиште е сега претворено во депонија, сосема заборавено од општинските власти, кои што само се грижат за нови маркици и нови згради, а на штета на граѓаните. Игралиштето е дури и небезбедно, затоа уште еднаш сакам да потенцирам. Во духот на враќање на здравиот живот, во духот на враќање на спортот и во духот на враќање на маалскиот живот тука во Карпаш, особено во Карпаш 1, планираме целосна реконструкција на овој терен и рестартирање на турнирот Сокол. Сите чекори во иднина ќе ни бидат во оваа насока, во насока на грижа за граѓаните на општина Карпаш. Сите заедно го враќаме животот во општина Карпаш.